Е, мафијаши. Овај, ајде да одредимо реакција на Ритко клип, да видимо шта се десило, кога е покрао, шта се, зна неко, људи моји, шта е било, човече? Мислим, сад ћемо да видимо, али опет, ајде да видимо шта се дешава. Само што се вратив дома и го начекав ова, некој го Чекајте, где да ставим фейскем, а? Боље горе, а? Боље горе. Ајде да видимо. Е, мафијаши. Су 302 филм упитник. Брат мој, спрдаве, спрдаве. Добро, добро, видећемо. Само што се вратив дома и го начекав ова, некој го скршил прозорот, влегол внатре, украл шо украл. Значи, не чекал сите дома да не сме, никој да нема дома. Денес е Бајрам, излеговме сите, нели, по фамилијата, да си честитаме. Мислим, пола га разумем, пола не. И додека сме биле ние надвор, Али увек поддршка за Македонце. Го скршил прозорот, овде шо имало некои 7000 евра, знаете и сами ги чував овде на лајв, затоа сум сам виновен. Ги зел. 7000 евра. Значи, људи из његовог лајва су знали да он чува овде 7000 евра, ел тоа истина? Го зел, но ова све растурил, овде исфрлил, плей батоно, еве го. Не знам, не знам кај сум да ви кажам. Компјутерот го фрлил, го оставил овде, не знам ни зошто не го зел. Имаше овде многу повредни работи, камерата, на пример, да ја зел. Ај, гледате што направил, гледате. Ова најмногу ме боли, ова најмногу ме боли. Искрено да ви кажам, ова срце баш ме погоди, не ми е ни за парите, ни за GoPro-то, све. Ритко, брате, значи, хоćу да му помогнем, то есть да му кажем, може да наручи нови Silver Play Button, може да пошаље YouTube у супорт, ако треба ја ћу то радити, значи помоћи му. Јавићу се ја Ритку, брате, да решимо то. Овај, углавном, може да се наручи од YouTube-а нови Silver Play Button. Ето ќе се Тако да то се може решити, не брини, брате, Ритко. Погледај му нокат, брате. Ал га е изјео до краја. Гле ово. Пи, јебот. Купи, пак ќе се соберат пари. Туку ова што го направил, не знам како ќе го средиме. Може се наручити. Не можам да разберам зошто ова го направи. Види. Зошто ова? Не знам. Тоа јесте, говно од људи, говно од људи. Да ви кажам, не знам, многу ми е лошо. Не знам ни што да направам, в полиција да одам да пријавам. Мора нешто да направам, да одам в полиција. Па ќе ви снимам одново, ќе се јавам. Само за плей батоно ме боли најмногу што го направи, то друго ништо, друго ништо. Брате мој, ја видим, што каже да га само Silver Play Button боли, друго ништо. Опет кажем, Ритко, можеш, брате, да јавићемо се супорту на YouTube или ти или ја, ако хоћеш помоћи ти, можеш наручити нови Silver Play Button. Сумњам на еден кој мислам дека и вие знаете, ама не можеме да го укривиме без, добро му фризура, без да видиме дали е сигурно тој. Ништо, одам до полиција да видам што ќе направам и ќе ви се јавам. Кој срање, брат? Само да ви кажам дека овај ми личи на професионалец, затоа што види, ставил ова, лепило за да не се скрши цел као прозор. Не знам, не знам. Тој што мислам дека е јас и вие знам за кој мислите, не верувам тој ова да го направи. Нема да му текни ова, ма не знам пак што да речам. Не знам, стварно многу ми е тешко, единствено за плей батоно. Одам до полиција и се враќам. Мислам, тие ќе дојдат овде и се тоа, не смеам да го снимам и кога ќе завршиме ќе ви се јавам одново. Пола га разумем, пола не. Јасно зошто го оставил компјутерот овде на земја, ја оставил веб камерата, го оставил микрофонот кој што вреди, камерата вреди 300 евра, компјутерот ми е околу 700, микрофонот е околу 100 евра. Не знам зошто ги зел, мислам зошто ги оставил. Може би од кога го пронашол кешот, не сакал да се замара со ова техника и као ајде ќе ги оставам и само рефрешате кој ми сецка. GoPro-то и компјутер. Каже, ништо скоро не разумем, брате. Ја онако, брате. Од гости, значи изгледа го зел, го се спремил да го зема и од кога го нашол кешо, изгледа може би беа двајца. Може би беа двајца, едниот го земал компјутеро, овај другиот го пронашол кешо и као остај го компјутеро, парите ќе ги земе, као камерата ова GoPro-то само ќе ја земе. Не знам стварно зошто не го зедоа компјутерот. Многу сумнително, многу сумнително. Дајте. Многу сумњиво тоа, хоću да кажем. Не знам зашто му неко није узео компјутер, јел тоа хоću да кажем. Не могу да сконтам, брате. Македонци у чету, дајте мислење во коментари. Хвала пуно, хвала пуно на 2 евра. Што мислите? Дајте некој совет, не знам што да речем. И здраво, мафијаши, добро дојдовте во моето ново видео, за прв пат вакво видео на мојот YouTube канал. Другите видеа знаете каков контент се, но да не збораме сега за тоа, туку да збораме за ситуацијата што се случи кај мене. Нели знаете, денес е Бајрам, мајка ми ме разбуди во 9 сабајле, као да одеме на гробишта, нели за Бајрам се оде на гробишта, како што знаеме сите. За Бајрам га покрао, човече. 23 години повеќе. Звук рип. Повеќе. повеќето од вас знаат. Čekaj, ovdje on da priča šta se desilo. Ljudi, ja stvarno bih gledao ceo, ali pola ga, mislim, pola ga ne razumem i onda bolje da ne gledam, mislim, nema mi poenta, ono, ali želim da kažem Ritku puna podrška od mene, šta god da bude trebalo, ako bude trebala neka donacija ili nešto, brate, tu sam da podržimo, dok kada upali live, da ga podržimo. Dobar je, stvarno vidi se da je dobar, jebi ga, treba pomoći ljudima u teškim situacijama. Ti su ostavili komp da može još para od YouTube da napravi pa da dođe opet da ukradu. Ne seri. Ali zašto nije live? Ljudi, hoćemo li, ajmo CS da cepamo.